Примената нова практика ја почнуваме од клиничката болница во Штип. И денеска сакам да информирам за повеќе значајни новини кои што Министерството за здравство има намера да ги преземе за унапредување на работата на оваа клиничка болница. Оваа јавна здравствена установа се грижи за здравјето на повеќе од 250.000 граѓани кои што живеат во источниот дел на Република Македонија. Врз основа на извршената анализа на податоците од системот Мој термин ги утврдивме специјалностите кои за кои најмногу се упатува на лекување во Скопје од областта на терцијарната здравствена заштита, а се специјалности или се дијагнози за кои што е возможно да се работи на обезбедување на таа услуга во на ниво на клиничка болница или на ниво на општа болница. Од анализата на податоците утврдивме дека од источниот регион, тоа е болниците во Штип, Струмица и Кочани, во изминативе 6 месеци се кријани вкупно околу 2000 упати кон скопските клиники и градската општа болница, а од целиот регион Пробишти, Прадовиш, Берово, Виница, Делчева, Свети Николе, Кочани и Струмица, зборам на ниво на здравствени домови, дополнителни 232 упати. Прво со цел унапредување на работата на одделението за неврологија во клиничката болница во Штип, ќе набавиме нов ЕЕГ апарат и нов апарат за ЕМГ. На овој начин ќе овозможиме здравствената услуга пациентите да добијат во собственото место на живење. Втората мерка која ќе ја преземе е унапредување на дигестивната хирургија и областта на гастроентерохепатологија во Штипската болница. Исто така сакам да информирам дека во оваа јавна здравствена установа, мислам на клиничката болница во Штип, ќе работиме на зајакнување на ехокардиографијата за диагностицирање на срцеви заболувања. На крајот сакам да објавам уште една значајна новина, а тоа е воведувањето на градна хирургија во клиничката болница во Штип, нешто што до сега таму недостасуваше. За оваа значајна специјалност имаме предвидено план кој што е во две фази, тоа едниот е краткорочно решение, другото е долгорочно решение. Ова се повеќе значени мерки кои што денеска ги најавивме, на чие спроведување веќе почнавме интензивно да работиме. Тие ќе овозможат двоен бенефит. Од една страна за пациентите кои повеќе здравствени услуги ги добиваат поблиску до местото на живење и нема да трошат дополнителни финансиски средства и време за патување од Скопје, а од друга страна значајен е бенефитот за клиниките од Скопје со кои што очекуваме растеретување на бројот на пациенти, а со тоа и намалување на гужвите во скопските клиники.